Денеска зборуваме за Honor Magic 8 Lite, смартфон кој што не се обидува да импресионира само со голи бројки и статистики, туку повеќе со издржливост, практичност и реална употреба. Во изминатата недела имавме прилика да го тестираме овој модел во редакцијата на Connect MK и токму тоа искуство е еден вид на основа за оваа видео рецензија. Honor Magic 8 Lite е уред кој што уште од самиот старт јасно покажува дека не сака да се натпреварува само со спецификации на хартија, туку со реална издржливост и практичност во секојдневната употреба. Во продолжение ќе разгледаме како Magic 8 Lite се однесува во реални услови на користење, колку навистина е цврста неговата конструкција, како реагира при секојдневни незгоди, но и што нуди кога станува збор за екранот, батеријата, перформансите и камерите. Во сегментот на средната класа, каде што дизајнот често оди на сметка на практичноста, Honor Magic 8 Lite оди во сосема спротивна насока, односно се работи за телефон кој што изгледа модерно, но сепак е и отпорен на вода, на падови, на удари, па дури и на малку погрубо користење. Ова го прави особено интересен за оние корисници кои не сакаат постојано да се грижат и да го надгледуваат својот телефон, туку очекуваат тој да функционира нормално и при секакви услови на користење. На прв поглед, Honor Magic 8 Lite не изгледа како груб телефон, напротив, дизајнот е чист, модерен и во склад со актуелните трендови во мобилната индустрија. Тенките рамки околу екранот, заоблените рабови и минималистичкиот модул за камери му даваат изглед на уред што лесно може да се помеша и со некој поскап модел. Во рака, телефонот делува цврсто и стабилно. Материјалите се пријатни на допир, а рамката остава впечаток дека е дизајнирана да апсорбира удари. Иако не е најлесниот уред во класата, тежината е оправдана со чувството на сигурност и солидност. Копчињата се цврсти, со јасен клик, а целокупната изработка сугерира дека телефонот е направен за долгорочна употреба, а не само за визуелен впечаток. Во секојдневното користење, Magic 8 Lite е практичен. Не се лизга во рака лесно, добро лежи во самата рака и не делува кревко, што е реткост кај модерните смартфони со големи екрани. Издржливоста е срцето и суштината на Honor Magic 8 Lite. Овој телефон е дизајниран да издржи ситуации при кои повеќето смартфони или би завршиле со скршен екран или на скапа поправка. Honor јасно вложи сериозни инженерски напори во конструкцијата, заштитата на екранот и внатрешната структура. Magic 8 Lite го изложивме на сценарија кои далеку ги надминуваат нормалните услови на користење. Потопувањето во вода, иако не е нешто што производителите официјално го охрабруваат, покажува дека телефонот може да продолжи да работи без проблеми по неколку минути под вода. Ова е особено важно за корисниците кои често се на отворено, патуваат или работат во услови каде контактот со вода е реална можност. За да ја тестираме таа издржливост во пракса, Magic 8 Lite намерно го потопивме во вода како дел од нашето сценарио за екстремни услови. Под неколку минути под вода, уредот продолжи да функционира нормално. Екранот, звучниците и основните функции не покажаа никакви проблеми. Иако ваквите тестови не се препорачуваат како секојдневна практика, резултатот јасно покажува на дополнително ниво на сигурност што може да биде пресудно во вакви непредвидливи ситуации. Дополнително, Magic 8 Lite го тестиравме и со контролирани паѓања од висина од околу 2 метра на бетонска подлога. Сценарио кое реално може да му се случи на секој корисник. И покрај ударите, телефонот покажа само минимални козметички траги, додека екранот и клучните функции продолжија да работат без никакви проблеми. Ова јасно укажува дека рамката и внатрешната конструкција се дизајнирани да ја апсорбираат енергијата од ударот, наместо директно да ја пренесат кон најосетливите компоненти. Дополнително, гребењето со клучеви, парички и други метални предмети покажува дека заштитното стакло и задниот панел се значително поотпорни од просечен телефон. Во реалниот живот, ова значи дека смартфонот може да се носи во џеп или ранец без посебна футрола и без постојан страв од гребаници. Иако на интернет постојат и поекстремни тестови, како удари со чекан или намерно фрлање, важно е да се нагласи дека Magic 8 Lite не е неунишлив. Сепак, во рамките на реални сценарија, овој телефон нуди ниво на издржливост што ретко се гледа во средната класа и што реално може да заштеди пари, време и нерви на долг рок. Honor Magic 8 Lite доаѓа со голем 6,79 инчен OLED дисплеј со висока стапка на освежување до 120 херци, кој нуди флуидно и пријатно визуелно искуство при секојдневното користење. Сликата е остра, боите се живи, а контрастот е на ниво што целосно одговара на очекувањата за оваа класа. Без разлика дали станува збор за скролање низ социјалните мрежи, гледање видеа или читање содржини, екранот секогаш остава чувство на стабилност и конзистентност. Она што дополнително го издвојува дисплејот е неговата практичност во реални услови. Осветленоста од 6000 нита, е импресивно висока за користење на отворено, дури и под директна сончева светлина, а автоматската адаптација на осветлувањето функционира прецизно и без нагли промени што можат да пречат при користењето. Дополнителен аспект кој не треба да се занемари е заштитата на самиот екран. Засиленото стакло покажува висока отпорност на гребење на удари, што е во целосна согласност со концептот на издржлив уред. Во пракса, тоа значи помалку ситни оштетувања со текот на времето и помала потреба од заштитни фолии или масивни футроли, што дополнително го подобрува секојдневното корисничко искуство. Во однос на перформансите, Magic 8 Lite не се обидува да биде гейминг телефон, туку стабилен секојдневен уред. Honor Magic 8 Lite го придвижува процесорот Snapdragon 6 од четвртата генерација и користи огромна батерија од 7500 милиампер часови. Апликациите се отвораат брзо, системот работи флуидно, а мултитаскингот е без поголеми забелешки. За најголем дел од корисниците, ова ниво на перформанси е повеќе од доволно. Батеријата пак е една од најголемите предности. Со голем капацитет и добра софтверска оптимизација, телефонот лесно издржува 2 до 3 дена умерена употреба. Ова е особено важно за корисници кои често патуваат, работат на терен или едноставно не сакаат секоја вечер да размислуваат за полнење на уредот. Дополнително, брзото полнење овозможува за кратко време да се добие значителна автономија, што уште повеќе го засилува впечатокот дека Magic 8 Lite е направен за реалниот живот, а не за лабораториски тестови. Камерите на Honor Magic 8 Lite се дизајнирани со фокус на квалитет и употребливост, но не и некои спектакуларни резултати по секоја цена. Главната камера на овој телефон доаѓа со импресивна резолуција од 108 мегапиксели, додека втората ултравајд камера овозможува скромна резолуција од 5 мегапиксели. Главната камера од 108 мегапиксели нуди солидни фотографии во дневни услови со добар баланс помеѓу деталите, бојата и динамичкиот опсег. Фотографиите изгледаат природно и не се преработени, што е плус за корисниците кои сакаат реален приказ, а не агресивна софтверска обработка. Во посложени светлосни услови, како што е фотографирање во затворен простор или вечерно време, Magic 8 Lite се држи коректно за својата класа. Иако не може да се мери со флегшип моделите, ноќниот режим помага да се извлече повеќе светлина и детали, без фотографиите да изгледаат неприродно. Селфи камерата нуди стабилни резултати со природни тонови на кожата и солидна острина. Видео перформансите се исто така на коректно ниво, со стабилна слика и конзистентни бои, што дополнително ја нагласува практичната ориентација на уредот. Magic 8 Lite пристигна во нашата редакција на тестирање со малку постариот интерфејс Magic OS 9, заснован на Android 15, меѓутоа веќе е достапен апдејт на Magic OS 10 со Android 16. Системот е интуитивен, лесен за навигација и не бара период на навикнување, дури и за корисници кои доаѓаат од други Android брендови. Основните функции се лесно достапни, а менито е логично организирано. Она што особено се истакнува е оптимизацијата на системот. Magic OS работи мазно, без забележливи забавувања, а управувањето со батеријата е ефикасно и паметно. Апликациите во позадина не трошат непотребно ресурси, што директно придонесува за одличната автономија на уредот. Дополнително, софтверот нуди доволно опции за персонализација, од теми и икони до прилагодување на известувањата и начинот на користење на екранот. Honor Magic 8 Lite е телефон со јасен идентитет. Станува збор за уред кој не се обидува да импресионира со најмоќниот процесор или најнапредната камера, туку со нешто што често се занемарува, а тоа е издржливоста и практичноста. Во реалниот живот, токму овие карактеристики најчесто прават разлика помеѓу телефон што ќе ве служи само една година и уред што ќе можете да го користите повеќе години. Овој модел е идеален за корисници кои што имаат активен животен стил, работат во динамични услови и едноставно не сакаат да живеат во страв од постојани оштетувања и падови. Батеријата што трае со денови, цврстата конструкција на уредот, како и стабилниот софтвер, го прават Magic 8 Lite да биде сигурен избор во светот на паметните телефони од средна класа. Honor Magic 8 Lite е доказ дека средната класа не мора да значи компромис во клучните сегменти. Ова е уред што не блеска на прв поглед, но со секој изминат ден на користење покажува зошто всушност е создаден. Да издржи, да функционира и да не ве изневери тогаш кога најмногу ви е потребно.